По 30-дневниот престој минатата година во Лондон, актерот на Народниот театар Битола, Огнен Дранговски, е повикан да игра повторно на сцената во Глоуб, како дел од представата «Венецијанскиот трговец» од Вилијам Шекспир. Премиерата се очекува за 6 март, а представата ќе се игра два пати дневно. Во неа учествуваат десетина актери и се очекува 20 изведби на представата. Досега за истата се веќе продадени 20.000 влезници. Причината е новата продукција на Глоб театарот од Лондон, Венецијанскиот трговец, во која јас ќе учествувам и ќе го играм Шајлок, емигрантот, односно не венецијанецот, кој ги има парите и кој ги дава парите и кој е единствениот човек, може би, според оно што го разговаравме со режисерот во предподготовките за представата, единствениот искрен човек во Венеција. Како тече подготовките со оглед на тоа што нели ти си тука, спремаш премиера, ете исто за неколку денови која ќе треба? Не се работи за подготовки, туку за некакви предподготовки, во однос на тоа како ќе биде текстот, како ќе биде скратен, на кај ќе се движи представата, се разбира преку Skype, што е супер. Начин. Да. Јас сум искрено, кога ми стигна мејлот за поканата дека ќе работам во Глоб, беше многу изненадување и многу се израдував на некој начин. Тоа е за мене многу значајно и е многу убаво повторно да се вратам таму, овој пат, како дел од нивниот тим, како дел од нивната екипа, нивната компанија. Ке се работи 4,5 недели проби и 3,5 недели представи секој ден. Некој пат и по два пати, освен недела. Во Глоб се игра два пати на ден представите, една има во 2 часот попладне, една е во 7,5. Тоа е секогаш, тој му е терминот и е секогаш заклучен. Напорно во секој случај, ми ке тоа веруваме и знаеме дека ќе издржи секако. Тоа е некако и нов начин на работа, нели, ни спомена и преку Skype и слично. Дали сте сите актери кои што бевте, нели, на таа меѓународна соработка, кои што бевте во Лондон, сите ли сте ангажирани или? Не, од таа меѓународна актерска дружина само двајца ќе бидат. Јас и еден колега од Австралија, Камерон Мур. Останатите актери се од Лондон, кои повеќето од нив работеле во Глоб, а некои првпат ќе работат во Глоб. Тие има таква уметничкиот директор на Глоб, Доминик Дронгул, секој пат ги ангажира актерите кои претходно работеле, но секој пат сака да внеси нови актери кои никогаш не работеле во Глоб. Затоа што Глоб е на посебна архитектура, која подразбира посебен однос на актерот со архитектурата, публиката и актерите на сцена. Многу е различно кога да се игра таму од останатите сцени, Црната кутија, како што ние ја нарекуваме. Токму тоа ми беше и следно прашање, значи како тебе лично ти се допаѓа целата организација таму и целата работа, нели, токму во Глоб? Тоа е многу едно неверојатно искуство и е многу убаво. Да видиш очи во очи со публиката толку близко, да видиш делот на таа машинерија која се вика Глоб театар, тој е огромен театар со огромна поддршка. И е, како да кажем, секој пат се открива нешто ново кога играш на таа сцена, откриваш за себе нешто ново, дека можеш да направиш нешто повеќе со себе, да работиш на себе си, што е многу убаво, и како за актер, како за хигиена, како за човек. И самото тоа дека се работи за Лондон, за еден центарот на светот, исто уште не ми се верува. Уште едно прашање, има ли можност Огнен да ни остане во Лондон? За тоа ќе видиме, не знам, не сум би поминало низ умот, ама ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Да, би останал, да. Нема ништо страшно и лошо да се остане. Се разбира... Така и светски театар? Да, светски театар, да. Јас, како што е
насловот нашата нова представа за Домот се работи, сепак јас сум доста приврзан за овде. Ке видиме, не знам како ќе се одвиват работите, затоа попосле. Венецијанскиот трговец се смета дека била напишана помеѓу 1596 година и 1598 и покрај тоа што е класифицирана како комедија, во првото фолио и поседува одредени аспекти од другите романтични комедии на Шекспир, оваа драма најверојатно е најзапаметена по своите драматични сцени и е најпозната по ликот на Шајлок и познатиот говор «Нема ли евреинот очи?». Шајлок е највпечатливиот и најславен лик од драмата, кој токму ќе го игра Дранговски. Ова е за прв пат актер од Македонија да биде професионално работно ангажиран во овој театар. Оно што е интересно е тоа што со секоја купена влезница, посетителите на представата добиваат венецијански маски во духот на представата и познатиот венецијански карневал, така што во еден дел од представата учествува и цела публика.